Одложена е продажбата на фудбалскиот клуб Пелистер за одредено време и точката за негова продажба е вратена на доработка на Комисијата за млади и спорт. Вака денеска битолските советници одлучија по предлог на градоначалникот Владимир Талески. Имаме еден предлог, бидејќи во меѓувреме, кога одложивме точката, има некои дополнителни нови интересни моменти, кои што мислам дека би биле во прилог за дефинитивно решавање на целата целокупната организација, менеджирање и условите, посебно финансискиот аспект и делот на континуитет на фудбалскиот клуб Пелистер, сакам да ви предложам оваа точка да ја вратиме на повторно разгледување на комисијата. Ево зошто. Мислам дека не треба само финансискиот аспект да се гледа во оваа ситуација, туку пред се и најважно е континуитетот што ќе се обезбеди од неколку години на фудбалскиот клуб Пелистер, и се разбира сигурната финансиска поточка на фудбалскиот клуб, за да може оној кој што ќе влезе во клубот реално да планира со кои фудбалери, со кои играчи, со која екипа долгорочно ќе работи за усовршување и надградување на фудбалскиот клуб Пелистер. Значи, во оваа ситуација сакам да укажам на еден важен момент. Значи, престојат неколку важни такмици, едната е викендов, и сакам да замолам сите луѓе кои што се заинтересираат, се дел од управата или може би не се дел од управата, значи да не го злоупотребуваат моментот додека донесеме одлука. Значи, како потврда на тоа, сакам да кажам дека општината без разлика кога ќе донесеме одлуката, 100% стои за сите работи кои што сме ги кажале, сме ги ветели кон фудбалерите. Опозицијата е спремна да ја поддржи одлуката доколку е во интерес на сите инволвирани субјекти. Почитувани присутни, навистина ми е посебно драго заради тоа што опозицијата имаше обсежна дискусија за оваа проблематика, создаде на тој начин услови да го доживееме денес на овиот момент, да ја дочекаме новата ситуација и се надевам во иднина на вистина да го најдеме правото решение за фудбалскиот клуб Пелистер. Исто така, сакам да истакнам дека опозицијата е спремна да поддржи понуда која што на вистина ќе понуди решение и ќе го реши проблемот. Во Комисијата за спорт и млади, председателот на Советот Ангелевска рече дека има представници од опозицијата. На почеток сме на креирање на една нова одлука. Дали нас, како што не фалевте прошлата седница, или нашите колеги кои ги фалевте, дека има добри и конструктивни предлози, ќе ги повикате и ќе ги цените нивните мислења во креирањето на новите договори и во новиот момент. Тоа е моето прашање. Според кажаното на денешната седница за фудбалскиот клуб Пелистер имало и нови заинтересирани субјекти. Мислам дека не треба да се донеси ни една прекрасна одлука, кога веќе толку долго не сме имале дефинитивната одлука, мислам дека неколку дена нема да биде проблем. И затоа сакам да ве замолам оваа точка да се врати на комисија, да се доразгледа, да се видат сите аспекти, истата да се модифицира или да се предложи друга точка. Значи, комисијата да размисли со сите аргументи, а јас во комисијата ќе им дам и дел од она што го имам и како писмена понуда во овие фудбалски клубови. Дури денес кога добив исто така нови понуди, мислам дека е во интерес на решавање од овој аспект на проблемот и мислам дека тоа е во интерес на целината. И на купон понуди за купување на фудбалскиот клуб Пелистер досега поднесоа кипарскиот бизнисмен Гаврил Папанастатос и фирмата Цермат од Битола.